Почитувани граѓанки и граѓани, почитувани медиуми. Градиме фер и праведна држава која се темели на принципи и вредности и еднаква грижа. За само 2,5 години покажавме дека македонското општество и нашите граѓани можат да бидат и солидарни, и грижливи, и на прав пат сме да овозможиме сите наши сограѓани и сограѓанки на вистина да имаат еднакви права. Но знаеме и убедени сме дека можеме уште повеќе и уште подобро. Продолжуваме да се грижиме за оние на кои им е потребна помош, за сиромашните, за ранливите. Продолжуваме да вложуваме во луѓето, а не во спомениците. Социјалната помош ја зголемивме за 300%, а до крајот на следниот мандат истата ќе се прошири и ќе ја примаат 34.000 домакинства како гарантирана минимална помош, а 65.000 деца ќе примаат детски додаток. До 2024 година со предучилишно образование ќе офатиме 60% од децата на возраст од 3 до 6 години и тоа покажува дека вложуваме во најмладите, во нивниот развој и во нивното знаење. Ќе ги ослободиме од плаќање партиципација за градинка сите деца од семејствата со ниски приходи, а на најранливите семејства мораме да им помогнеме, да имаат сигурен дом, свое место, каде го развиваат своето семејство. Затоа, во следниот мандат ќе изградиме 777 социјални станови за најранливите семејства, но и за млади брачни парови. Финансиските средства за преквалификација, тренинг и проактивно едуцирање со цел полесно наоѓање на вработување ќе ги зголемиме за 30%. Обезбедуваме голема помош и поддршка и за највозрастните наши сограѓани и сограѓанки. Ќе отвориме 3 домови за стари лица во Скопје, Кочани и Пробиштип. Ќе изградиме и 10 нови центри за активно и здраво старење и услуга за помош и нега во домот во 65 општини. Грижата за работниците и унапредувањето на работничките права продолжува. Следува темелна и редовна контрола на работното време и на работничките права со целосна реформа на Државниот инспекторат на трудот. Минималната плата ја качуваме на 18.000 денари до крајот на мандатот, а просечната плата ќе изнесува 36.000 денари, затоа што секој заслужува соодветно да му се цени трудот на работното место. Политиките на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и председателот Заев покажаа што значи вистинска грижа за сите категории граѓани. Продолжуваме заедно со граѓаните и по победата на 12 април. Заедно можеме повеќе и подобро. Благодарам.